Штипскиот стивол за новата сезона во ракометната Суперлига има високи цели. Клубот работи чекор по чекор кон обезбедување на виза за излез во Европа. Тогаш кога со сегашниот тренер Дејан Величков, кога се договаравме да се вратам овде во Штип, нашите амбиции беа да бидеме за неколку години да бидеме помеѓу првите екипи и да можеме да обезбедиме излез во Европа. Сега тоа ни оди малку потешко и треба време за тоа, бидејќи за да одиме да играме Европа ни требаат многу финанси, а ние ги немаме моментално, а исто така бидејќи долго време во Штип немаше ракомет, немаме ни наши играчи со кои би можеле да играме, затоа секоја година помалку одиме на подобро ниво и се надевам дека во наредните, може би наредната или после две години би Штип би можел да има европски клуб. Клубот стратегијата која ја гради за долги патики, како што излезот во Европа како еден предизвик, се посветува на младинските категории со цел војнина да има свои ракометарки. Па моментално имаме доста девојчиња кои исто така нели се натпреваруваме во пионерската лига, но тие се уште се мали да можат да бидат во Суперлига или да бидат во сениорска категорија. Па затоа ги чекаме да созреат и да пораснат за да можат да се носат со Суперлига и да можат да играат тие во Европа. Секако во иднина сакаме клубот да биде со наши девојчиња, костурот на екипата да биде со девојчиња од Штип и доколку имаме потреба од еден или двајца играчи од страна, само да го подполнат оној дел кој ќе помогнат и тие да оствариме некој подобар резултат. Според новиот систем на надпреварување во новата сезона ќе има 15 екипи, поделени во 3 групи по 5 екипи. Најдобрите две од секоја група ќе обезбедат место во плейофот, каде ќе разигруваат за титула и излез во Европа. Останатите ќе играат во плейаут. А Стива во групата А со екипите на Стружанка, Чаир, Скопје и Ѓорче Петро 2, новопријавената екипа. Чаир е прав фаворит во групата, а Стива ќе цели кон второто место и обезбедување на плейофот. Да, првата утакмица ние со екипата на Скопје и секако амбициите ни се дека ќе имаме победа и ќе ги земеме тие 3 бодови кај нас. Во иднина исто се надеваме на победа со Стружанка, победа со втората екипа на Ѓорче Петров, со Чаир ќе ни биде, знаеме, потешко, бидејќи Чаир лани беше победник во Куп на Туреварите. Така. И оваа година исто така има доволно и засилување и квалитетни играчи кои исто така ќе играат и ќе бидат во првите 2 или 3 екипи во лигата. Новата сезона во женската ракометна Суперлига започнува на 7 септември, а Стив во истата ја отвора на гостински терен против Скопје.